Движењето против осиромашување отпочна со активни мерки на отпор и изразување на револт против владата со единствени цели: откажување од планот за зголемување на даноците. Бараме намалување на даноците и трошоците за придонеси од 27 на 25%. Владата да се откаже од непродуктивни трошоци, како на пример од зголемување средства за привремени вработување, храна, репрезентации и службени картички, за сметка на зголемување на капитални инвестиции, градба на патишта, училишта, градинки, поддршка на стопанството. Ова се наши граѓански барања. Ние ќе продолжиме со блокада со цел да го привлечеме вниманието на владата и да излезе во пресрет на нашите барања. Блокадата ќе биде денес од 15 часот до 17 часот. Упатуваме апел до сите граѓани да ни се приклучат, затоа што нашите барања се рационални и разумни и се против директно осиромашување на граѓаните.